Преку садење на цвечиња, бојни на детски маички со специјални бои. Американското качево Тетово во соработка со Вилсон Коледжот го одбележа денот на планетата Земја 22 април. Преку ваквите активности на американското каче беа пренесени пораките за будењето на еколошката свест кај луѓето и зачувување на планетата Земја. По пример на многу земји во светот, Американското катче во Тетово во соработка со Вилсон Коледжот со разни активности го одбележа денот на планетата Земја 22 април. На одбележувањето на најголемиот општоприфатен празник на еколошкото семејство на Земјата, околу 70 деца од Тетово садеа цвечиња со логото на Американското катче. Ги бојаја белите маички и на крајот ја исекоја тортата во форма на Земја, која подоцна беше поделена на присутните. Со нас денеска се аташеот за култура и образование од Американската амбасада, господинот Джон Сърфейс, и пратеници, имаме представници од Општина Тетово и од Министерството за екологија. Како што може да видите, децата ќе садат цвече, таму учителката им кажува некоја приказна во врска со денот на земјата, и плюс има тај-дај маици кои тие ќе ги направат. Тај-дај маиците се маици што децата низ целиот свет ги носат за обележување на денот на земјата. Преку ваквите активности на Американското катче беа пренесени пораките за будењето на еколошката свест кај луѓето и зачувување на планетата Земја. Пораката е следнава: Save the world, save yourself, Happy Earth Day. Значи, на сите деца да им порачуваме да ја чуваат земјата, и што по зелена боја да има секаде. Значи, не само да садат цвечиња, него да имат и да бидат многу пажливи каде ги фрлат отпадоците и сето тоа, значи, во ред. Ова е само мал проект од наша страна, меѓутоа јас многу силно верувам дека жителите од Тетово сите имат такво срце кога е во прашање земјата. Денот на планетата Земја е уште една можност да се подсетиме на значењето на природата која не обкружува, но и да го сфатиме фактот дека нашите животи директно зависат од неа.